Според поранишниот уставен судија Тренда Филивановски, уставот е јасен и мандатот се доверува на онаа партија која има мнозинство, а доколку не се формира коалиција, се доделува на втората партија. Ивановски додава и дека се што не е допрецизирано во уставот произлегува од неговите основни принципи, меѓу кои се владење на правото, правната држава, демократијата и повеќе партискиот систем, но потенцира дека прашање е дали политичарите сакаат или не сакаат да го спроведат уставот. Според него, спекулациите меѓу кои и оставка на председателот само уште повеќе ќе втурнат земјата во криза. По поднесувањето на оставка отвара други проблеми. Неговата оставка како оставка е чин кој што би се констатирало страна на Уставниот суд, со самото тоа настанува тоа, нема тука прифаќање ни прифаќање, му престанува мандатот, па тога се поставува прашањето кој ќе го замени, па заменик во периодот до избор на нов председател е председател на собрание кој што исто така го немаме во конкретниот случај, се отвараат 60 уставно-правни проблеми, тоа е длабока криза која што ќе се барат други механизми за совладување на таквата криза. Да не дојде до тоа, да не дојде до тоа, меѓутоа од овај забеган естеблишмент што моментално ја узурпира власта, се може да биде. Минатата недела професорката по уставно право и политички систем Тања Каракамишева излезе со теза дека доколку мандатарот не успее да формира влада, наместо на втората партија да се дозволи да формира влада, треба да му се даде мандатот на истиот мандатар за да се добие на време, да се преговара и да се формира влада. Изборен победник во Македонија и во сите земји не може да има двајца тројца. Изборен победник е еден. Без разлика што 2008 година нели се пропагираш изборен победник од албанскиот блок и од македонскиот блок, во основа изборен победник во држава може да биде само еден. Од тука и само еден мандатар може да ја добие должноста од страна на председателот на Република Македонија да состави, да го состави владиниот тим и да ја направи владината програма. Од тука сите други логики, спекулации или некакви други местенки кои што ги слушаме во јавноста се политички волонтаризам кој може да не излече од системот, од она што е зацртано во уставот и да влеземе во разноразни политички комбинаторики кои ќе ја изместат изборната волја на мнозинството граѓани во Република Македонија. Инаку во член 90 од Уставот на Република Македонија се вели дека председателот на Република Македонија е должен во рок од 10 дена од конституирањето на собранието мандатот за состав на владата да го довери на кандидат на партија, односно партиите што имаат мнозинство во собранието. Универзитетскиот професор Владо Поповски, кој учествуваше во создавањето на уставот на Република Македонија, вели дека индивидуалното толкување на уставот е поради тоа што не е доволно објаснат овој член. Во случајот ако не може да се избери ниту со вториот кандидата, веќе вториот ќе треба да го прифати мандатот ако има реална можност да направи апсолутно мнозинство 61, ако не, тогаш собранието ќе расправа за кризата околу изборот на владата и може доколку собранието има интегритет и релативна автономност да се определи за друг тип на влада, за експерска, за техничка и така натаму. Остануваат уште два дена во кои мандатарот Груевски треба да соопшти дали успел да формира мнозинство.